За близу 600.000 евра Пуцко Петрол ќе ја грее општина Штип. Оваа компанија дала најповолна понуда на распишаниот тендер од страна на општината за набавка на екстра лесно масло за домаќинствата за потребите на општината, образовните институции и градинките. Вредноста на склучениот договор е 33,5 милиони денари или 578.000 евра. За оваа сума, Пуцко Петрол на општина Штип треба да ја обезбеди 543 тони екстра лесно масло. Значи, ова се предвидените количини, како што споменав, 543.000 литри. Општината секогаш остава простор да имаме повеќе предвидено, отколку што се троши, се во зависност од температурите и од зимските услови. Добро сме снабдени, планираните количини досега се трошат според утврденото темпо, нема да има никаков проблем до крајот на грејната сезона. Инаку, според потребите, најголемо количество од маслото ќе заврши во детската градинка Астиво, 70 тони, 65 се за Вера Церивири Трена, 60 за СОУ Коле Нехтенин, 55 за Тошо Арсов, по 50 за Ванчо Прки, Гоце Делчев и општинската зграда, 48 за Димитар Влахов, 30 за Јане Сандански, 25 за Славејко Арсов и по 20 гимназијата и текстилното училиште.